Прашањето ми е поврзано исто така за возачките дозволи, дали тоа значи дека оние кои што нема поради икс причини да извадат нова возачка дозвола после 1.1.2025 година при учество во сообраќај ќе бидат казнувани? Се радувам дека нема да дојдеме во таква ситуација. Повторно чупатам повик до граѓаните да пристапат и да се ги променат возачките дозволи, оние кои што имаат возачки дозволи со старото уставно име, се со цел да ја, да ги запазиме законски утврдените рокови. Ама според максимално, закон, како максимално, не важиш, како ќе се смета, или? Максимално, така пише у законот. Максимално ќе апелираме сите услови потребни кои што од аспект на капацитети веќе ги имаме обезбедено, нема гужви, ги имаме образците, имаме доволен број на луѓе во рамки на управните служби, може да се закаже ден за ден, така да во однос на возачките дозволи апелирам секој еден граѓанин кој што има возачка дозвола со старото уставно име да пристапи во просториите на Министерството се со цел да може достоинствено да си ја извади возачката дозвола со новото уставно име. Тоа е, таков е законот, ние мораме да го почитуваме законот ако сакаме да сме искрени и доблесни, ако сакаме да одиме понатаму.